и од тој аспект одлучивме дека оваа година е најдобро да овие средства ги донираме за нив, за да може да они го покажат своето достоинство, да може да имаат едно мирно живеење, да имаат поквалитетен живот и на некој начин да им се помогне во сите оние социјални програми каде што им е потребно. После Сузе, претпоставам дека поконкретно ќе ви ги долови активностите врзани со сето тоа. Така да уште еднаш благодарност до сите наши вработени кои еве заедно ја покажаа својата хуманост и се надевам дека еве тука сме и оваа година, како и претходните, дека можеме да продолжиме да даваме една додадена вредност и во општеството и да бараме форми како да помагаме онаму каде што има потреба. Така да уште еднаш благодарност за вашето присуство. Гледам вака, доста ни е бериќетно надвор со дождот. И во секој случај сакам да изразам мојата гордост од аспект на нашите вработени и на сите кои помогнаа да оваа сума ја собереме и да најдеме форма како да им помогнеме на возрасните луѓе кои имаат таа потреба, а знаеме дека со својата мудрост и животно искуство и сето она што го дале за генерациите кои доаѓаат после нив, допринесуваат да градиме едно подобро општество.